Се повеќе ученици и наставници во регионот се во изолација поради инфекција или контакт со COVID-19. Бројката и понатаму е најголема во Штип, каде вкупно двајца наставници и 10 ученици се потврдено позитивни, а околу 60 други поради контакт со нив се изолирани. Состојбата е најсериозна во основното училиште Ванчо Прке, каде настава од дома поради корона следат две оделенија. Имаме 5 ученика во изолација, позитивни на COVID, и две колешки исто така од минатата недела кои беа позитивни на COVID. Се работи, преку платформата Teams, онлайн настава држат. Од денес имаме веќе едно комплетно оделение во изолација поради тоа што од синоќи имаме позитивен ученик од седмо оделение, така да од денес целото оделение во втора смена е во изолација и веќе организираме онлайн настава. Од денес во изолација е една група во детската градинка Стибо. Од синоќа имаме информација дека во објектот Виножито едно детенце кое што посетува голема група е со позитивен тест на COVID и по препорака на епидемиологот во изолација одат уште 16 дечиња од истата група. Додека воспитувачот и негователот, бидејќи се вакцинирани, остануваат на работа заедно со уште 3 дечиња кои што не биле во контакт со детето бидејќи не доаѓале во градинка. Сакам да истакнам дека во нашата установа остануваат на сила и доследно се почитуваат протоколите за заштита од COVID-19, според кои што функционираме уште од ланскиот септември. Од Министерството за образование пак се категорични дека наставата и понатаму продолжува со физичко присуство, бидејќи процентот на изолирани или инфицирани во однос на вкупниот број ученици бил мал. Наша обврска е да ги почитуваме протоколите доследно и да правиме се училиштата да останат безбедни и да продолжат со физичко присуство. Доколку се појави каква и да е потреба или аларм од епидемиолошката служба или од Комисија за заразни болести, Министерството е подготвено директно да се префрли на следен модел кој што ќе биде препорачан, а трите модели се донесени и утврдени на влада во соработка со Комисија за заразни болести. Според последните податоци на МОН во државата во образовниот процес се вклучени околу 240.000 ученици. Од вчера до денес, COVID се појавил кај 0,02% од нив, а од почетокот на годинава до сега, заразени се вкупно 0,2%, што е околу 500 ученици. Во меѓувреме, Народниот правобранител по собствена иницијатива отвори предмет за почитување на протоколите во училиштата, откако голем број родители на ученици реагирале дека истите не можат да бидат почитувани. Народниот правобранител укажува дека државните органи мора редовно да мониторираат епидемиолошката состојба и во случај на влошување на истата да овозможи брзо и флексибилно преминување кон други модели на настава. Да се разгледа можноста часовите да се реализираат во пократок временски период за сметка на одморите, помеѓу кои треба да бидат зачестени и со зголемено време траење. Сите училишта да се опремат со необходно потребните дезинфекцијско, хигиенски средства и материјали. Стои во дописот што омбудсманот го испратил до Министерството за образование.